Два златни и пет сребрени медали за џудистите на џудо клубот Гладијатор од Кочани на државното првенство за пионери и јуниори што се одржа викендов во Битола. Во силна конкуренција од 180 натпреварувачи, а во техничка организација на џудо клубот Пелистер од Битола, кочанските џудисти се вратија со освоени седум медали. Со злато се закитија Филип Станојков и Стефанија Павлова, каде што Стефанија Павлова е апсолутен првак во две конкуренции, во конкуренција млади пионери и во конкуренција пионери, каде што е и паралелно и учесник во двете репрезентации, се пласира во двете репрезентации, значи во репрезентација млади пионери и во репрезентација пионери. Учеството беше со силна конкуренција, каде што имаше околу 180 натпреварувачи и јас сметам дека со овој резултат се качуваме полека, но сигурно кон пиедесталот. Наредни активности кои што ни претстои во наредниот период каде што треба да ја завршиме оваа сезона се, на 16 учествуваме на семинарот кој ќе се одржи во Прилеп за млади пионери и пионери, кој е во техничка организација на Џудо клуб Сейшен, а доаѓа олимпискиот шампион и мајстор девети дан, господинот Славко Обадов од Република Србија. Сребро освоија џудистите Христијан Павлов, Дамјан Крстов, Андреј Давитков, Андреја Минова во категорија пионери и Филип Манасиев јуниори. Кочанските џудисти и оваа сезона ја завршуваат со многу освоени медали и признанија, а со вакво и уште позасилено темпо ќе ја стартуваат и новата сезона од септември.